Светот веќе нема да биде ист. Доналд Трамп и официјално е новиот американски претседател. Дека работите драстично ќе се променат, ќе зговори и фактот дека еден ден пред Трамп и официјално да влезе во Белата куќа, ете стапи на сила примирието во Израел. Во исто време целосно се сменија тоновите во војната меѓу Русија и Украина. Откако стигнавме до тоа да пред некој месец ни се заканува нуклеарна апокалипса, сега веќе се зборува за тоа дали мирот ќе биде постигнат за 1 или 6 месеци. И секако, да бидете поканети да присуствувате на инаугурацијата на Трамп, и тоа веројатно како единствен балкански лидер, не е мала работа. Не е мала работа за Мицковски, но не е ни мала работа за Македонија. Ама не, македонските неолиберали кои гравитираат околу Бихачка вриштат и корнат коси, како тоа Мицковски ќе одел на инаугурација на еден деспот, кај човекот кој, замислете, бил закана за слободниот свет. Да, сад не се Европската Унија, но мислам дека само на малите деца не им е јасно колкаво е нивното влијание врз европската политика. Така што воопшто не држат тезите дека американците не можат ништо да направат за нашите евроинтеграции, бидејќи за нив нели се решавало во Брисел и Софија, а не во Вашингтон. Па само како пример, памтите кога грците и покрај сите обиди на американскиот претседател Буш ставија вето во НАТО во 2008 година? Памтите што се случи со грчката влада и тогаш мојкниот Костас Караманлис? Мислите дека тоа случајно беше? Зошто тогаш еве еден угледен вестник како Катимерини смета дека е важно пред некој ден да објави вест дека Мицковски бил поканет и ќе оди на инаугурацијата? Второ, американците се традиционално најголемиот и најблизок стратешки партнер на Македонија и градењето добри односи со нивната администрација не е само заради Европската Унија. Кај се тука НАТО или другите светски институции, каде што нивниот збор е последен. И сега на некој тука во Македонија му смета што Мицковски сака да направи што подобри контакти и пријателства таму каде што се одлучува за судбината на светот. Македонската јавност многу добро знае кој е сега премиер во земјава и колкав е неговиот углед, наспроти оној на ликовите како Заев и Ковачевски, кои за џабе ни го продадоа името и кои со две раце им подпишаа на бугарите дека може да добијат тоа се што сакаат, па затоа не заглавија на секое поле.